Почитувани, во животот секогаш најмногу не инспирираат поединците кои прават нешто добро, а без никаков надомест. Доброволно, искрено, посветено и чесно, мотивирани единствено од желбата да се помогне некому во неволја, да се понуди утеха, да им се служи на другите луѓе и на заедницата на која припаѓаат. Драги волонтери, вашата благородна мисија е ретка појава во светот, во кој милиони секојдневно се во постојана трка по материјални богатства и моќ, не гледајќи дека покрај нив има многумина кои страдаат. Сите ние имаме многу што да научиме од вас, вклучително и во прв ред ние, политичарите. Ви благодарам за сето време што го одвојувате и за сите напори што ги вложувате за да помагате и придонесувате за општото добро и за поспокоен живот на сите немоќни, болни и унесреќени. Дозволете ми, во името на сите наши граѓани, да искажам огромна благодарност и почит за вашата пожртвуваност, вашата одговорност и посветеност. Ве охрабрувам и натаму да останете ангажирани, да делувате онаму каде што е најпотребно и со личен пример полека да ја враќате вербата во хуманоста и солидарноста како предуслови за една среќна и просперитетна човечка заедница. Ви благодарам.